Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Е, сега. Ајде. Како ли ќе биде после овој ден, кога малку ќе те снема, а мене ми е цел век. И уште згора на тоа, немирот ме гони. Дали негде си сама или со некој збориш? Боли срцево, боли, ќе пукне, ќе се здроби. Овој проклет ден, ко година стои. Погледни надвор и времето плаче. Дојди, љубов моја, стопли ми раце. Боли срцево, боли, ќе пукне, ќе се здроби. Овој проклет ден, ко година стои. Погледни надвор и времето плаче. Дојди, љубов моја, стопли ми раце. Браво! Браво, браво, браво! Добре ни дојдовте во Никој како, конечно! Леле, колку имаме све да изнакажеме. Да почнеме да кажуваме. Чекај, само да кажеме, добре ни дојдовте во новото издание петочно. Драго ни е што не гледате и денеска и еден час не ве пуштаме нигде, како што можете и да приметите од самиот старт. Ќе биде музички, распеано, а ќе биде и добро забавно, семејно. Имаме предизвик за гледачите. Еве, сега ни текна. Имаме проблем со тоа колку е должината на синтесајзерот. Колку е должината на синтесајзерот. Така изгледа. Кој погоди? Ќе го добие синтесајзерот. Уметност. А за мене метро, пошто јас сум мерач. Како рече Буби, колкав е синтесајзерот? 70 сантима. 70 сантима. Викам, Буби, каде да го наместиме синтесајзерот, што планирате, нели, за музика? Викам, имаме таму простор, нели, ако е на сталак или ако е помало. Мало е, бре, ова таман ќе биде, убаво ќе звучи све, 70 сантима. Дени, режија, те молам метрото да го донесеш. Че јас гарантирам дека е 70 сантима. Натпревар. Компактно, компактно. Еве, натпревар отворивме. 70. Ова има метро, метро и 20. Не, не. Ако се најде телевизија метро, донесете, ова мора да се измери. Ова мора да се измери. Ако не, у понеделник. Ќе ги кажеме кои ни се гости или? Да, да, ќе ги. Спасенцовски. Ајде. Сите. Браво! Како? Како? 10? Аха. Ај, Роберт. Ајде, Роберт, 10. 10. Е, колку мало рачи. Не, не. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Точно. А, не, 70. Метро се гледа од овде, нема врска. Јас мерев со метро за конфекција. А, за конфекција. Да, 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 да. Како сте? Одлично. Да. Расположени, супер. Господинот Боби и господинот Роберт. И младиот господин. И младиот господин, така е. Овој другиот, помладиот ве претрка во емисијава, така е. Беше. Да, тој прв. Со неговата сакана љубена и така што дефинитивно сакавме да направиме една убава комбинација татко-син, каде што навистина ќе биде интересно и во оние интересни прашања, предизвици и така натаму. Само јас и ти сме без саканите. Негова е во друга емисија, ќе видите. Не можеме да ги пофатиме више. Она што ни е драго е конечно дека се договоривме, нели, многу предизвици пред нас, односно зад нас, изминатиот период, па имавме и ние мала пауза и со емисијата ради технички работи, така што драго ни е што конечно се гледаме. Верувам. Па добро, тешки сме за договарање. Уствари не сме многу тешки, се шегувам, меѓутоа, нели, секојдневно обврски и ете. Ама се договоривме. Конечно, така. Конечно. Се договоривме, така. Да. Кажи само кај е, викендицава кај е? Ти, не може неќе да каже. Не знам, не Викендицата е во, да, не, ќе кажам. Добро. Инаку не на тоа ми се Не, јави, заради тоа што најчесто јавувањата беа од таму. Јас сум на викендица и тоа е тоа, нели, муабетот? Да, да. Така, не, но? Така, да, така е. Ненад ми се јави, почитувани гледачи, ми вика, "Ќе дојдете?" Да, викам, "Ќе дојдеме." Моментално, викам, сум на убаво место во викендица. Добро. О, викам, сега ќе си ставам една ракија и салата. Ништо од тоа, ми вика. Добро. Сега ќе земеш да косиш, да копаш, да работиш, да средуваш. Реално, Делумно така. Да, делумно е така, затоа што јас и не можам да седам и да многу да уживам. Сакам нешто да чепкам, да работам, нешто да средувам, секогаш нешто ми фали, некоја деталче кое што сакам да го уредам и, ама уживам во тоа. Роберт, колку вие одите на викендица? Немој Роберт да дојде, значи врне, дува секогаш. Ова ми еднаш година поретко. Што ти вика тато, не доаѓа, ќе врне. Страшно, човек, страшно. Добро, они се преокупирани сега со синчето, така, со други работи. Па да, ама и сакаме и убаво горе, чист воздух, сакаме малце, знаеш, смена тука да се тргнеме од ова мгла задушена, али тоа е. Да. Што правите во 5:15, ако не бевте во Никој како денеска? Генерално, попладневно. Јас работам, имам, нели, своја школа со учениците со хармоника. Секој попладне ми е така, со нив и ми е преубаво и задоволство ми е тоа што го работам со години, веќе 30, речиси, ајде, без една-две години. Да. И тоа го Колку излегле деца кои што сега се секаде или не? Еве еден е. Еве едно Да, дете. еден, да, и тоа првото што беше. Чекај малце сега, кажи ми како он ти избега од колосек со хармоникава да ја остави? Те праша или? А не, не, не ја оставил, не, погрешно, да, да не шириме дезинформација. Не, не ја оставил никако, затоа што, мислам, добро, сега, ако гледаме вака наназад, прво јас, она што го работев музички беше хармониката, па еден период дувачки инструмент кларинет, кој што многу ретко во јавноста го знаат тоа, дури имав и неколку настапи, една-две години. Потоа се преориентирав на клавијатури, сам пеев и свирев. Отпосле си доаѓа, нели, само излегувам како вокал. Така да, низ текот на животот ќе има многу промени. А тоа не значи дека јас првата љубов хармониката, дека сум ја оставил. Така. Ден денеска мене ми стои во тоа дека треба јас да снимам албум за хармоника, без разлика што има многу врвни деца кои што свират и се, меѓутоа јас сакам да оставам еден белег со хармониката. Така да ја мислам дека и Роберт ќе има Ќе се врати пак. Ќе се врати. Роберт нели знае дека ќе свири таму заедно на албумот. Така, Роберт? Не знам, ќе видиме ако ме покани професорот. Ете така, да, да. А каков е како професор, Роберт? Па, првин како професор, според мене е еден од најдобрите, а за да бидеш еден од најдобрите професори треба да си многу добар педагог, така да пред се би го пофалил како еден од Фала ти многу, синко. Јас никогаш не те пофалив, ти така кажуваш. Ти ме Не, шала на страна, покрај тоа што се приватни часови, децата доаѓаат да учат, не е само, знаеш, да се сработи работата. Туку треба да се Они се како и, не знам, ние ги сакаме како фамилија, он е многу посветен, да те фалам уште? Да. Да, остави. Па, имаш новчаник. Заслужил. Многу посветен и си ја работи профи работата и гледа максимумот од секое дете да се извади, што скоро го пофалив за едно дете, доаѓаше и беше многу упорно и се случувало деца што не покажале кој знае каков талент или било што како да просвират и да го засакат инструментот. Да, за тоа е најзадолжен професорот. Така. Така да, толку мислам. Значи, останува она 20%, 20% талент, другото е работа. Ја мислам 20% да му плаќам што ме пофали се. 20% ти, он ти треба уште многу долго да те фали. Вика Роберт. Останува 20% таа, ете, нека биде 20, 30, да, и останува тоа дека сите оние што го имаат тоа 20% и се упорни, на крај испаѓа дека просвируваат и стануваат дел од естрадата. Меѓутоа, оние што имаат премногу талент, најверојатно, не знам дали брзо се губи, се заситуваат и посебен период треба кон нив, за да не дојде, нели, има еден период кој што е од 14, 15, 16 години, тука веќе. Да, тука е критичен. И оној период втора средна. И тој период е незгоден малку, после тоа ги држиш. под контрола. Ако остане со инструментот, останува, да? Па да, треба навистина педагошки да се пристапи, за да може да извадиш максимум од. Никогаш не сум дошол до ситуација да се скарам со ученик, нели, да го искарам, сѐ е тоа некако на начин кој што ќе го поттикнеш да он се усрами и да почне да работи. Значи, вас уствари 24 часа ви е дома музика. Да. Тоа речиси. Горе-доле, што да. Часови, што со сите по дома, нели? Да, зборам целиот живот до сега. Кога ќе завршат часовите и музиката, сѐ, доаѓа внукот и иде право кај хармониката и повторно почнува. Ете, бре, кој ќе Стварно, да се како што треба. Да. Добро, во оваа ситуација сега колку знаете вака семејно да седнете, или преку глава ви е музика, па нема такви некои седенки за целото семејство? Не, колку време има за сето тоа? Па тоа е, да. Па, знаеме, ако се најдеме тука, ете, сите така, навистина има една галама, кај што сме сите, сите сакаме да кажеме нешто, највеќе јас ќутам. Највеќе јас зборам. Највеќе Роберт збори, да. И ако се заседне така, знаеме да почнеме. Дури знаеме и да имавме пред некој период и игра, ајде ќе заврши на зборот тој, па продолжи ти со песна, така. А, и такви игри си играте како ние што правиме овде. Да. Е, па добро, ги знаат веќе. Научени се. Да. Па ве следиме. Кога, Роберт, ај малку околу твојава, Ајде, може. Кариера. Може, да. Кога почувствува дека треба да правиш нешто, тоа веројатно во тинејџерството, оној период кај што велиме дека, нели, малку удираат бубачките во глава, па сакаш малку и други стилови да вметнеш, она што младите, да речеме, повеќе го сакаат. Пред кратко, нели, као се нашаливме дека сум ја оставил, јас не сум ја оставил. Не, таа работа, не, не, не беше во таа насока, така. И бе, до сите што сакаат да свират хармоника, не е срамно да се свири хармоника. Нормално. Пошто има некој таков, знаеш, као комплекс, порано беше многу Многу повеќе. повеќе, да, Да, сега малку не, да, малце као се омекна работите. Хармониката е стварно инструмент што може да ти овозможи понатаму и многу лесно да се префрлиш и на клавир или на било што, па дури да, зашто и да не, да се вокално да се оствариш, да не станеш пејач. Јасно. Така. Па не знам, едноставно така нешто почувствував дека треба некоја промена да се случи со мене. Сакам да се остварам што можам повеќе како еден комплетен музичар, зашто кога Желко Јоксимовиќ може и да свири и да пее, и тоа све да биде продуцент, зашто не би можел јас или било кој друг. Така е. Така е. На колку инструменти свириш? Па сега свирам клавир, свирам хармоника, гитара знам некој акорд така, некои 10 акорди, колку така. Средно некој. Колку за да каже пред народ. Колку за да кажам, ако да нешто свирам. Колку за у друштво, ако нема хармоника. Или инструмент со дирки. Така. Не дека куј знае што располагам од 10 инструменти дека знам да свирам, али ова е. Да. Тоа е мислам тоа. дека тоа е тоа, да. Ајде да видиме. Ајде, ајде. Ќе пееме? Ќе пееме, Сакаш? да. Па ајде што е, ајде ше кога те. Ја да пеам. Па една, ајде, па ќе преминеме на другиве прашања. Ајде, бе, може. Ајде. Тој со 70. Ти ќе пееш или ја ќе пеам? Ја ќе пеам. Ти. Месецна, еј. Чекорев по нејна улица, како блажен месечар, и со стапки среќата ја мерев. Мислата ми годеше, колку ли уживаше мојта. Може помалце, два, не ми го држиш убаво, бе, тоа. Е, да, дојди вамо таму, ќе се пушта. Ги испочитуваме. А кај отиде сталак? Не проблем сталак. Леле, бе, леле, бе. Тука треба да ми стои микрофонот. Ајде, де Значи, сега. кога е татково прашање, се мора да каже, така? За мене. Есенските дождови наполниле олуци, сѐ е влажно, а во душа гори. Добро. Колку среќа небеска во крвта моја балканска, таква среќа дури страв ми створи. Дај, дај ми свои усни, да ги љубам нај, нај, сѐ до зори, злато мое, рај, рај е покрај тебе. Штом те сакам, знај, знај, сѐ ми годи безмерно. Дај, дај ми свои крилја, јас да летнам нај, нај, сѐ до зори, злато мое, рај, рај. дојде никогаш. Нико. Никогаш. Браво! Ми кажа дека ќе ме изненади. Е, и ти изненади. И морам ова да го кажам сега. Ајде, кажи, чекај вака, затоа што да те видат. Дај. Кога зборуваме ние за педагошки, нели, онака, учење за децата, она е тоа што сега спонтано се случи сега кај Роберт. Пеј, не пеј, па правевме, нели, малце се пошегувавме со ова, меѓутоа концентрацијата беше на ниво затоа што тој си испеа како што треба. Тоа го правиме кога имаме натпревар со учениците, да ние направиме таква галама, а ученикот додека свири, тоа го правев и за Роберт. Осети малце некоја конфузија, нешто дека друго се се случува. Извини, Роберт, ти се. Не, не е проблем. Јас реков дека треба посебна емисија за нас. Не, ти терај се, гледаш, он конфузија ти прави. Прави конфузија. Најголемата конфузија му ја направив кога требаше да оди на натпревар на Светски куп хармоника. Ја му викам: „Спремен си?“ „Не си спремен.“ Тој ми вика: „Спремен сум.“ Викам: „Не си спремен.“ „Абе, спремен сум.“ „Добро.“ И јас вадам банкноти од 1000 евра по 50, по 100, по 20-ки, по 10-ки, ги ставам на маса. Добро. Викам: „Настапот твој сега, пробата, ќе ја снимаме, за да ти после да не ми викаш не сум направил толку грешки.“ И го снимаме, вика: „Спремен сум.“ Он како свири, на секоја грешка јас вадев по една банкнота и бев гласен: „Оф!“ Сакав да му ја нарушам концентрацијата. Малку пари му останаа. Меѓутоа, навистина на вежба. Многу вежба, секогаш, така, да, секогаш. Да, навистина. Ама добра е таа педагошка да, мерка, затоа што тоа е деконцентрација, нели? Затоа што не знаеме, на настап може некој ќе се закашла, може ќе има извик некаков, може некој му таму ќе мафта, внучко, синко, нели, и тоа веќе ти прави да сгрешиш. Буби, ама не прашавме како ти научи хармоника. А, да го поздравиме татко ми. Татко ми беше многу упорен, јас не бев многу упорен на почеток. Почнавме некаде во четврто одделение, тоа не знам колку години ќе биде. И некаде 10, 11, така. Почнавме со едно мало моме, два тона ми покажа, ја баталив, сакам фудбал и беше многу упорен. После тоа, после, не знам, период неколку месеци и повторно, полека, полека, полека. Од тука одев во Пионерски дом Карпош, па се запишав во Сараево, Воена музичка академија, па Нови Сад, па се вратив тука, средно, факултет и така. Одлично. Супер. Ајде се малку на оние интересни прашања наши. Секојдневни ситуации. Не, еве, најсмешно искуство на јавен настап. Кога ви било, така што од прва ти текнува? Најсмешно искуство, што знам. Или најинтересно, са не мора да е смешно, смешно ултра ситуација некоја. Не, секогаш сум ги размислувал овие работи кога ќе дојдам на емисија, дека никогаш нема да ми текне. Вистинскиот одговор. Кога седиме дома, милион ми текнуваат такви ситуации. Што би испеал Владко Стефановски, правих се речи увек касно сетим, така некако. Ајде, пробај. Се има смешни, она кога ти доаѓаат и ти бараат некоја песна под некој смешен назив, нели? Песната за дрвото или нешто така. Песната за дрвото, не, молим те, раскажи, која е таа? Туѓа си беска. Да. Не, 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 не. Има ситуации кои што ние ги гледаме сега, еве, јас би кажал една, две, едната е од тоа кај што друштвото малце непријатно е ова сега, двете се непријатни ситуации, меѓутоа ние ги гледаме секојдневно. Во порано кај што пеев во Мома, тоа е долу, имаше еден подиум ваков како масава од паркет. Добро. И имаше журка која што требаше да ја пречекаме девојката што ќе дојде да слави, да смениме песна, нели, тие се договорија дечките, меѓутоа журка имаше и некој вајда со алкохол се прснало доле, се разлизгало, влегува девојката и едно лизгање си направи тука и Девојката? Девојката, да. А, за изненадување? Не за изненадување, си се лизна и си се осрамоти и така малце беше лошо. Тоа исто таква ситуација имаше кај што Боби, кога ќе влезам сега, вајда нема да се пронајде дечкото, не знам. Не, не му го спомнувате името, не, не, не се сеќавам на името, треба да ја запроси, имаше 15 луѓе на масата, дојде девојката и направи таква сцена и си отиде и Не ќеше, не беше спремна. Да, имало дешавци, имало луѓе дешавци. Што нема све да се изнави. Се сети на некоја, Роберт? Па не дека нешто спешал, ние, еве сега настапувањето наше што е по локали и по некои дискотеки, така генерално има и обезбедување пред бина и немаме многу некој си контакт, али Имало и извикување и све. Нешто конкретно и така спешал не можам да издвојам моментално. Нешто смешно, да, некој се сопне, нешто падне, па, такви работи. Се дешава стално, да, ама сега микрофон да падне, немало, знаело микрофон да не е упален, па се, ама тие се, знаеш, некои наши технички што. Така, да. Има, на пример, јас знам да пеам, да пеам, добро, ајде да пееш, микрофонот, ја пеам, сега кога ќе го давам микрофонот и го вртиме вака. И они не приметуваат. Не приметуваат и си пеат, и си пеат. Е, па добро. Тоа добро, може и да е до алкохолот. Да не примети. А има и ситуација кај што и мене ми се десило, нели, пееме, пееме и одеднаш некој те зазборува и ти си продолжуваш. После го менуваш микрофонот. Имате ли некој таен талент? Некој, да, некој талент што спомена кларинет, нема врска со музика, ама не, да, нека нема врска со музика. Нека нема врска со музика. Ова може со поткопнување, нешто такво, со садење, да, да, да. Многу работи може. Може, да, да. Не сакам струја, ама си чепкам и тоа. Хортикултурно многу си сакам. Да, зидарски тие работи. Како мислиш зидарски? Обожавам. Па така, оградичка, чешма, скара, така. Можам да ти армирам плоча на куќа, зидови, там. Си игра и има хват интересен. Дома имаме на тераса една фонтаничка, ја направил. Да, фонтана на тераса. Скара, претпоставувам. Да, скара, зидана. Браво. Да, идеи такви многу и тоа си го сакам. Да, што друго? А и добро луфтирање од надвор од секој. Обработка на дрво, на пример, тоа е. Ау, колку е добро тоа. Сериозно сакам. И не ми е проблем и да по димензии да си. Каква обработка по би мислиш? Глетување, да, да. Тоа го работеше брат ми на времето и мене ме интересира наистина, сега од некое дрво нешто да направиме. Да, да направиш. Сега кога бевме во викендица се скрши пепелjarата. Добро. И мене ми текна дека можам да најдам дрво кое што е, нели, растело дрвото, па се исушило и тука прави као отвор дуп. И јас го исеков вака и се отворот и тоа си е пепелјара. Па нормално, браво. Роберт, ти? Има за некој така, јас сум малце попипав. Ти со њухов на крај. Со њухов сум малце. Не, не дека Не, он реално, извини се, ме прекина ти еднаш. Ајде, да не. Роберт им менува сијалица, лустерот паѓа. Не разбираш. До таму се така? Само да се запознаеме, кога ќе се запознаеме, ја више. Сакам да играм фудбал, но така ми е неостварена желба. Спортист сум иначе. Играл никогаш? Па тренирав, да. Тренирав и у Македонија, Ѓорче Петров, ама тоа беше периодично, Вардар исто така еден период и више дојдов до стадиум каде што или сериозно ќе се продолжам со музиката или сериозно со тоа и едноставно одбрав да е музиката. Пинг-понг играм многу добро. А, добар, теретана идам, вежбам. Задоволни, добро е, добро е. Иначе многу добар фудбалер е, вистина е, кажувам, да. У маало сум еден од У влез сум најмали. А, у влез најдобар. Најчудно место на кое што сте заспале А, да. во животот. Вака прво што ти текнува. Овие се сите за онака, одмаш. Спијам сегде онака, буквално. Како можеш да спиеш сегде? Спијам онака, гајле немам, кола спијам, не знам, на стол спијам, ми се спие и си спијам. Не бирам. Така? Да. Фул. Може да заспиеш, нема врска, дали има музика, дали има галама, дали. Не може, не ми се спие тоа, да. Да. Легнувам и потоп. Обично кога ќе се најадам ми паѓа притисокот и куфер. Куфер. Боби? На настап. Е, не, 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 дека си заспал на настап сега. На пауза. Меѓу две песни. Ба ја не знам, прво што ми текна, сега не би ги знам прашањава, ама ми текна он кога беше мал, пошто ќе дојам од свирка, и нели плаче и тоа е 3 часот, некаде 4 наутро и имаше некоја песничка која ден денеска ја збориме, не знам од кај ми текна, некоја за чорапче нешто пеев, она таа се смируваше. И долу нека во ќошот така некако и двајцата заспани, ни покриени. Тоа е, мислам дека најчудно место. Е, па добро, одлично. Има и други почудни, ама не е за пред. Не е за пред јавност. Така, така. Да. Гледајте, свежо, одговорите нека ви бидат 8 плюс. Да, е, сега, дали сте пратиле погрешна порака на погрешна личност? Нели она СМС некаква порака? Некоја интересна ситуација со погрешна порака. Зборува за времето на СМС, сега за Viber може да избришеш. Па имало, имало, да, ама генерално еднаш, два пати можда и онака фул сум се извадил. Добро, како се извадиш? Па не знам, у моментот нешто се дешава. Добро, ќе најдеш начин како да се извадиш. Добро. Боби? Да, имаше една што ја пуштив, не требаше да ја пуштам. Арно, ама, да. Кога сме знаеле. Арно, ама? Арно, ама се наоѓа во претор. Добро. И тогаш, најверојатно, линиите, мрежите, немаше интернет или мрежа, се уклучуваше албанска со грчка, нешто и поракава стои и не знам како да ја избришам се. И а ти се освести дека Јас се освестив дека ја пратив на друго место, ама стои пратена, да. И сега ако ја избришам, не знам дали ќе дојде интернет и ќе се прати, не знам што. И на крај испадна дека не е пратена и добро си помина. Добро е, добро е. Добро, дали штедите? Јас да. Ова е домаќинско прашање. Дали штедите? Штедиме. Штедиме, зашто не штедиме сега? На храна не штедам, на некои работи вака што ми се, не знам, што ми се задоволство. Треба и да си купиш нешто у животот, за да, знаеш, добиеш елан за да работиш. Едноставно некад треба и да си се почастиш, треба и мајца да си купиш, треба тоа што сега мајца, мене ме исполнува гардероба, пример, секого различно исполнува све. Треба и да се потроши нешто. Тоа станува, не знам, ја кога ќе си купам нешто, сум среќен. Ти текнува и не знам, било што да си купам, среќен сум некако. Исто и ја, Роберт. Така? Особено гардероба, уф, да. Да, ама Ката наша нешто. Ја ништо, да, Ката се што има на гардероба, да. Трошам. Тоа е тоа. Јас се расипав во последниве неколку години од него. Он ме расипа. Да? Да, земи едни патики, за тенис биле, за голбал биле, за не знам што биле, за одбојка на песок биле и на крај отиде кај овие 300 евра. Како бе, викам, А ти за све се. Абе, брат, остај се. А инаку да, да. Ма те прави модерен, Боби, сега. Ти што сакаш? Малце мора да, да следиш. Затоа реков се расипав малку последно време. Инаку да, си сакам кондура, си сакам добра, си сакам патика, фармерка. Уште не можеме тој преокрет малце да го направиме, знаеш дека сега Доста. Малце треба, знаеш. Не збори сега, пред луѓе сме. Малце треба и некоја добра патика, фенси. Да, сака да каже дека јас не можам да времињата, он мисли дека види сега, ти од таа гледна точка, сменети се времињата, ама он како родител све двоел за вас. Не, не збориме за тоа, збориме за тоа што вика као кондура, мондура, она уште не можеме да го А, во стилот. Не, да, убаво објасни. Сака да каже дека татко му не може да носи патика со сако. Аха, аха, нови трендови да се, да со трендови. Не можам, не се осеќам така никако. Или е патика со фармерка, или е Да, да, да. А инаку сме, јас сум така воспитан, се гасат сијалици и тоа ако нема потреба. Ама добро, тоа веројатно треба да е култура на сите нам. Не е тоа само заради штедење сопствено, туку е за доброто на сите, така е. Не мора да горат сите сијалици цело време, тоа нема. А со оглед на сметкиве со струја. Најголемата заштеда е таа, гаси сијалиците. Значи, дај само да видам. Да. Не, муабетот ми беше кога штедиш, велиш, во последно време можеби не толку. Има ли, треба ли да има цел за тоа? На пример, нели, штедам за, па та, А, наменски? Наменски. Не, не, не. Од навика, не наменски дека треба да купам нешто или ќе заштедам за тоа. Не, не го гледам така животот, имам онолку пари колку што имам, нели, колку што заработувам, не сум милиардер, не сум милионер. Меѓутоа, она Роберт што го кажа, сакам да уживам. Реално веќе сме на некој половина и повеќе од животниот век. Така да не би сакал да се ставам во некоја економија преголема, а да не уживам, да отидам некаде, да купам нешто, добро друштво. Види, периодично, пример, од нешто за нешто, ако си има планови, нормално дека и поише се Не знам, нешто дома да докупиш, да. Кај сите луѓе, се надевам. Да, да. Кога сме веќе кај купувањево, онлайн дали пазарите и најголема глупост што сте купиле онлайн? Па, онлайн, искрено, не? Само преку другари. Аха. У Германија ми стига кај другар и ми го носи тука. Имам многу добро другарче што ми е блиско и ми помага. А оние глупости од Поздрав до ѓавре. Абе, ајде, 100 пати ти изгубија маската кога бев ваму, ми досаѓаш у Шпанија. А да, имав и некој, да, така очајнички обиди сам, што се вика, баш очајнички, онака Што? ми ги откинаат, ми ги забораваат на автобусна клупа, ми ги забораваат некои такви ја платени. Ама ти, Роберт, значи не треба да кажеш дека е за тебе. Гледам дека и кога одиш во викендица врне. Значи ти не кажи дека е за тебе, за друг е некој ќе стигне све. Тоа е тоа, најдобра варијанта ти е тоа. Може. Дали ви украле некогаш или сте изгубиле новчаник, е следно прашање. Новчаник не. Не? Има многу јака, многу јака дешавка имав. Може да кажам, може, да, 13 секунди, 15, 20. Има време. Идеме на настап со колегата што ми е басистот. И се враќаме, паркирани колите кај Борис Трајковски на тој паркингот и ја излагам, пошто со негова кола, и парфемот и новчаникот си ги носам со мене. Он возеше, ја како што излагам и ги оставам одозгора фактички на кровот, да. Добро. И тргам, ја стигам през зграда, се вртам и текнува, ги немам. Звонам, бро, да не се заборавени, му викам, кај тебе, викам не знам, не знам да видам, се враќам, ја гледам, таму нема ништо, но кола више вози. Да. И викам, дај застани барем, дали се горе или нешто било што, застанува и го наоѓа парфемот горе. И мене ми текнува дека И новчаникот беше горе. Од кај возеше, по Партизанска возев и се пуштам у 5 сат, 5 и пол можда навечер, и се пуштам по Партизанска, возам, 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 гледам вака доле, жив човек нема, живо коло нема. И возам и вртам лево, после Соборна, нели, семафорот што е Соборна, после Соборна уште еден семафор, не знам накај Рекорд, и тука на лево, како што свртам лево, паднал новчаникот, све картици, мартици, све, све најдов. Ле, браво! Тоа е тоа, да. Што сакаш, бе, до 5 сабајле сите се пијани, никој ништо не гледа. Па тоа е, Ами, тоа е среќа. Треба и тајмингот да го погодиш, да, разбираш. Да, среќа што било 5 сабајле и среќа што, да, што немало многу луѓе. Добро. На едно прашање нешто што ми јас ќе знам се, он одговара. За магии. Дали веруваш во магија? Магија. Те погоди. Ај сега. Не. Знам дека ќе се шокира со Не, дека. За тоа му го кажав. Магија, дали? Не знам, не верувам. И чудно ми е, да само една работа не можам да разберам, затоа што пак е она фамилиарно. Детето плаче, ќе го однесеш на бајачка, ќе баба, ќе престане и спие. Тоа не можам да го разберам и тука може малку да верувам, а дека ти ќе ми направиш на мене нешто или тоа не верувам. Ја не верувам во магија, верувам така, знаеш, негативна енергија, тоа се гледа, Добро, генерално светот е веќе, да. Да, сега магии, ако има уште луѓе што седат дома и што прават некои такви глупости што ги гледаме по филмовите, тоа се страшни глупости, ама тоа се луѓе што, не знам, немаат што да прават во животот. Да, да, да. Исто како Верувам дека постојат уште такви луѓе, дека такви одреници има, али Да, да, да. Ова да видиме баш. Кој? Со париве што ќе направат. А, да, што би направиле со милион долари? Би се спокарале дома, сите кои би се направиле. Никој со никого не би се гледал. Па Ајде бе, Боби, не излезе. Знаеш да се поделат. За пари би се скарале. Па еве, сега ќе ти кажам. Ајде, кажи баш. Некој си многу богат човек, со куќа, од татко ми ми го кажано, и вика, а до нив на 50 на метра роми. Добро. Секој ден пуштена музика, песна, Уживаат. Уживаат, овој богат се онака бе, ги гледа ромиве, како бе секој ден. Му текнува и им дава 1000 евра. Комши, почастете се бе, кеф ми е. Недела дена ги нема нигде, ни песна, ни ништо. И еве го и доаѓа после некое време, тој му вика: „Комши, еве ти ги 1000 евра.“ Ние му ги вратил. И си пуштиле пак песна. Па да. Има и друга ситуација има и нема да го спомнам, ни е близок, добива некои си пари, викам, тука нема 15 дена, секој ден ало да се чуеме, кафе да пиеме 15 дена. И онака нешто ми, значи, дефинитивно е тоа. Да. Значи, не дај Боже, колку рековте? Милион. Дека парата расипува? Парата расипува, нема човек, се Дефинитивно. Милион еден ако е таков, али Да. Парата е лоша работа. Со милион што ќе направам, вака навидум се многу. Не знам што би направил. Недвижнина едино, ќе купиш станови, ќе купиш кола, ќе купиш најскапата гардероба, све и Да, што ќе, и тоа е ако тоа. немаш некоја визија Мислам за дека нешто. мене би ми купил патеки едни и тоа. Па гледај, вака изгледаат многу милион, стварно ние сме далеку од тие некои такви цифри, да, али и да имаш тој милион, никад нема да бидеш задоволен со тој милион, секој ќе има некој повише од тебе тоа е тоа. Тоа мислам дека никад не престанува. Таа трка по милиони е потоа лоша. Така е. Добро, И што би се прашале? Што би се прашале интересно меѓу себе? Не, нешто вака, за пред гледачи, не знам. Кога ќе земеш да вежбаш хармоника? Па не планирам, скоро. Ле. Уште едно прашање. Бонус. Од јавност. И со факултетот? До кај си? Го уби, Боби. Јас сум дипломиран, бе. Не сум дипломиран. Не знам, со факултетот некое разочарување така ми се створи едноставно. Зошто, Роберт? Па така ги оставив работите, не знам. Ама убаво вика тато сега. Супер што вика убаво све, али ќе видиш за назад, тато. Па не, не, не. Јас сум многу реален према работите и сите сме свесни кај живееме и кој, како, каде, зашто е стигнат и сега може малце ќе звучи некултурно и неубаво што ќе го кажам, ама таа диплома за мене во моментов стварно ништо не вреди. Пошто знаејќи до таков степен, да, знаејќи кој ја има таа диплома, чест и част на исклучоци, што стварно алалде ме и браво. Не знам, не ми исполнува таа диплома, искрено. Дали ја имам или дали ја немам, јас сум тој што сум и знам колку Уште колку имаш до дипломава сада? Ако смеам да прашам. Втора ми е у пауза, втора година ми е у Втора година у пауза. Добро. Пола. На кој факултет? Музичка уметност. Музичка уметност. Да. Можеш лесно. Хармонија. Можеш лесно. Гледај, тие некои си предмети што се хармонија, солфеж и тие некои примерни што као се зборат. Да, дека се. Као што се главни, демек, без тие ми се сите положени. Е, па добро, тоа се најтешките предмети сега, тоа се. Како се вика тие на што се слушаат на од карши факултетите? Да, филозофија, педагогија, такви некои, да, да речеме што. За џамијата што пее. Не, не, Боби, не мислам на тоа. А што би го прашал, чекај сега, Роберт да те праша тебе. Чекај, малце сега. Ајде. Пази, пази, ќе си отидам. Што прашуваш? Спремен за удење. Што да те прашам? Кога ќе облечеш патики со сако? Кога ќе облечеш патики? Не, брато, треба да ме почастиш нешто, одамна не си ми купил ништо така, знаеш, да ме почастиш нешто да речеш. Значи, кога ќе го почастиш, Боби? Така ми да, не мора сега да се 300. Што направи? Ќе завршиш факултет. Што? На дипломска. На дипломска има да те части. Кога ќе го почастиш? Сега, после студио, после емисија идеме и те частам. О, је! Второ прашање имаш? Не, доста е, доста е. Доста е, доста е. Одиме на реклами. Може. Ајде, може. Ќе се вратиме назад со уште. Можеш. Твоите очи, лено мори, воденски череши се. Дај ми ги на мене, јаска да ги изедам. Мерак, лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Твојата снага, лено мори, тенка и висока е. Дај ми ја на мене, јаска да ја искршам. Мерак, лено мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, севда да ми излези. Браво! Браво, браво, браво. Боби и Роберт, продолжуваме со нив, денеска петочки во Никој како, за оние кои што малку подоцна ни се вклучија, пеевме и се разбира, прашувавме оние интересни прашања. Видиш дека не е до тоа каков е инструментот, до големината на инструментот. Затоа ви викам, верувајте. Не, така е, така е. Ова е тоа, значи, ова е уметност. Што све можат 70 сантими? Синтесајзер. Да се вратиме на шалата околу димензиите на синтесајзерот. Дај, немаме време, не, ајде. Немаме, немаме. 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 Ајде, кој сум јас? Толку малце, бе? Не, па сега. Не, не, имам уште малце. Чекај. Одиме сега малку на игри. Ете го. Тоа е тој. Видете таму ракописот како се шуми. Чекај само да изгасам. Опа. Повели, стави ги. Кој сум јас се вика оваа игра, да погодиш. Не гледај кој си. Да погодиш кој ти е напишан на Значи, треба да очилата. Со Дайсон не бараш помош. Значи, од татко ти бараш помош со тоа што прашањата кои што ги насочуваш кон него за да погодиш се со одговор да и не. Он може само со да и со не. За себе погодуваш ти. Јас за себе погодувам? Да, он за себе. Чекај, не разбрав. Ајде. Сега го читам него. Не, ништо. Ти го читаш него за да му Он треба да му помогнеш да дојде до неговото, до кој е он. Разбираш? А он треба да те прашува, на пример, не знам, пејаш. Ја треба да му го прочитам него. Не, не, не. Треба да погодам ја што има тука. Така е. А јас треба да му со зборови да Не, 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 Боби треба да прашува. Боби, прашај дали сум машко, ајде. Пејач е? Пејач. Возрасен е? Возрасен е. Не додавај. Да. Да, возрасен е, да. Возрасен е, да. Забавно пее? Не. Наум Петревски. Не, не, не е наш. Не е наш? Не. Наш не е. Не е наш. Србин? Србин. Аца Лукас. Не, тој што го мислиш. Зашто не го пише? Актуелен е сега? Мирослав Илич? Секогаш актуелен. Секогаш актуелен. Не, секогаш актуелен. Шабан Шаулич. Не, old school, онака, знаеш. Што значи тоа? Е, па е така. Е, многу му помогна. Многу му помогна. Не, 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 не. Мехо Пузич. Не. Е, па, така ти знаеш, бе, брате, знаеш. Да, една буква, може ли една буква? Никако. По четири букви има. Нино. Не. На Смирите се, душа смири. Тома Здравко. Да, да, да. Кажи дека кажувам. Дека Ама ти не праша. Да, ти не праша ништо. Сега јас прашам. Сега ти прашуваш, он одговара. Не знам да го прочитам, може му пишува. Стварно? Да. Таков ми е ракописот, докторски. Аха. Добра. Машко. Машко? Да. Женско? Машко, бе. Пејач? Не. Свирач? Не. Фудбалер? Не. Кошаркар? Не. Тука си, терај. Ама спортист. Спортиста. Спортиста. Не знам, тенисер. Да. Џоковиќ. Да! Ама ги прочита ти преска овие. Ги видов згрижа. Ги виде. Да стигне до тенисери, више е јасно. Да, да, да. Нормално. Добро тргна, е, готово. Интервјуво нешто не се пали. Требаше да му кажам не. До утре. Друг тенисер. Женско е, и готово, толку треба. Ајде, сега ќе ви требаат овие, не знам дали ќе си помогнеш. Што треба да правиме овдека? Ќе одговарате на прашања. А, ова ќе биде интересно. Така е. Прашања. Кога прв пат се прашањата? Но, работите Не треба да се гледаме или си гледаме? Не треба да гледаме. Не треба. Работите се, Да пишуваме треба нешто? Да, сега ќе видиш. Ја не знам да пишувам. Значи, едните прашања се за Роберт, кој што треба да ги одговара, ама двајцата одговарате, нели? Да, поврзани со мене, па после поврзани со двајцата вас. Нешто поврзано со ситуации, детство и така натаму. Прво Роберт? Ама двајцата одговарате. Двајцата одговарате да видиме дали ќе бидат исти одговори. Добро. Да. Значи, до тебе е прашањето, а Роберт веројатно го знае одговорот, заради него се однесува. Кога прв пат доби ќотек? Боби, кога прв пат го истепа Роберт? Роберт и Боби пишуваат. Кога Боби прв пат го истепа Роберт? Не, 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 обратно. Роберт кога ми истепа мене? Не, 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 Боби кога го истепа Роберт. Кога Роберт доби ќотек? Така е. Секогаш. Тоа го пишувам, тоа го пишувам секад. А кога Боби доби ќотек? Не ми се верува, секогаш напишам. Сериозно? Има ќотек? Ќотек. За вежбање, да. А за вежбање? Да, да. Да. И тоа имаше ситуација една каде што му вика: „Дете, како свириш?“ Значи, стварно, мајка, што татко, браво, се, и он, колку ќутек сум јадел, вика, знаеш, вика. И требало уште ми, вика. Не, сега, не ќотек онако. Нормално да е така, е дисциплински. Дали се сеќавате кога прв пат Роберт ја украде колата од татко му? Па немав кола. Немаше. Пише, немав кола. Немав кола, пише. Па, искрено, што? Не сум крадел кола. Не? Не сум крадел. Добро. Не, ни знаев да возам, не ме учеше да возам. А, он те учеше да свириш, бе, па Роберт не може си да те научи. Да те научи, да. Така е. Добро. Добро. Кажувај. Кога прв пат го направи горд? Татко ти. На нешто што се сеќаваш одма, вака, од одма. Па ја би пишал Сокобања. Сокобања, ајде видиме сега. Секогаш. Секогаш. Браво, бе, Боби, бе. Добро. Ајде сега одиме контра. Контра, а? Контра, може. Да, за Боби. Кога прв пат засвири и на што? Ја не сум бил ни у план. Ама да ти кажам, татко. Да, валда сте правеле муавет. Контрабас. Контра. Ајде. Не ми пишува. Не, добро, ќе распишеме друго, ајде. Да. Што знам. Ојле. Ајде. Ја пишав хармоника 10 години. Да, хармоника. Хармоника? А, добро. Добро е. Да. Ама ова сме ги измешале ние, Е, добро, да ти ги добро. измеша, ајде. Ама вие не измешавте, Така е. Значи, убаво се Зафркавате од преска, не зафркавате. Кога прв пат го изгуби на одмор? Пак е прашање од Боби за Роберт, ако се изгубил некогаш на одмор, знаеш? Или кога прв пат го изгуби некаде, може у продавница? Па да, убаво е, Роберт треба да одговори, Така. односно Боби треба да Жена ми го одговори. губеше, јас не сум А ти толку јас. не го изгуби, така? Ах, леле, каков добар тато е тоа. Имаше некој такво губење што ви остана Па, сеќавање? Немале губење, знаеш дека сме, немале, не се сеќавам дека имаме губење. Се сеќавам дека еднаш Умно дете беше, бесно или умно? Бесно, ама тука беше. Ама не го губевме. Не го губевме. На ланец. Мене што ми стои слика, еднашка бев многу мал и бевме у паркот и текнува кај тие спомениците, тој што е во карши влада. И таму ми се криеше и тогаш прв пат така, тоа го памтам као ден денес. Се извадив од памет. Се извадив од памет, да, и после се Значи, од тебе ти се крие. Па добро е прашање, во ствари Боби се изгуби. Па да, да. Не, он дали памти кога прв пат му се изгуби? И Боби, последното е кога прв пат ти донесе дома единица. Ајде, пиши. Ајде. Па одличен беше цело време. Кецаш не бил, дечко, да сега. Не бил све, али кецаш не бил, да. Не, никогаш не носеш ни ранец, ни пишуваш, ни учеше. Све одличен. Е, па затоа ти му викаш, Роберт, кажи дека ќе завршиш факултет. Не, единствено што малце ме усрами е на факултет која ја напиша писмената, тоа кажи го, тоа со Вардар. Ако го кажеш, писмената што ја пишуваше, од кај извира музиката. А, имав еден предмет за аудиовизија и отидов тотално, да, тотално, онака, неспремен и, знаеш, лабаво, така и... А како се вика предметот, извини? Аудиовизија. Аудиовизија, добро. Да, и тоа е уствари као звуците у филмот, од што знам, така, некои поврзаности. И отидов тотално неспремен и онака ништо и цел тест го препишав и дури на крај не фати дека го препишав и кажав цел тест го препишав, го немам тестот. Тоа е тоа. Што професорката го бараше тестот дали го има, викам тоа се прашања од студенти колеги што ги запишувале. Викам не ни научи, викам и тие ги препишав, викам. Али да, имаше на Фейсбук, као беше објавен тестот и такви имаше глупости доста, као двете точки на синхронизација се и оставено под А и под Б, ја само точки, некои такви глупости, духовниот некој нешто таму, ја Каспер, изворот од музиката. Кај извира музика на тоа, од Вруток, некои такви глупости и тој го кажав на професорот, дека ти се гасите од смеење. Да, и те пушти? И една двојка пиша, веројатно. Па, браво дека те пуштила, па тоа е. За креативноста една двојка. Имаше коментари луди, имаше, овој треба да добие, овој треба, значи беше интересно многу. Важно се знае да тоа е важно, треба да се научи. Ај, сега со кошаркава ќе провериме после рекламите. А, да. Кошарка ќе играме, така е. Знаете дека ќе играме кошарка? Ќе играме. Ајде. У фудбал рековте добри, да видиме со кошаркава како ќе ви оди. Ма јас сум прв, нели? Ајде. Ајде. Сега стои ми право, не ферски. Абе, вратот ме боли. Стои, стои. Ај. Повели. Што се, дај, извади ги наочарите, што ме маваш? Навали ја малце главата на ваму. Пази, ај, само наочарите да му ги скршиш. Како погаѓа. Еј, а зашто ветер дува? Ветер дува. Добро, ова беше пробна. Опа! Многу блиску. Еве го. Блиску, блиску. Пак сакаш навалено? Е, така навалено. Ајде. Ајде. Браво! Даде, а, види. Заби! Заби! Ајде, синко, уште имаш да учиш од мене. Навали се и ти така. Оп, давам се. Ајде. Ни навален, ни ненавален. Чекај, плавото ми е среќа. Среќа ти е? Ајде. Навали се малце. Увек си губел. Ајде. Ова е пета. Веќе два пати, Ајде. веќе два пати ова. Шта? Знаеш дека ги вртам. О, еве го. Ајде врт. О, ако не го дадеш. Навали. Навали нас и се. Навали се. Леле, го имав ова. Значи имам шанса да те изедначам. Навали се, Имаш. навали се. Имам Не ја знаеш дека позиција. така не ферски играш, брато. Абе, Роберт. Ајде. Ајде, синко. Во движење, додека движи. Не, не, навали се, не, не, ќе те вратам пешки дома ќе идеш. Ме тепаше. Секоја чест. Ме тепаше, ме тепаше. Почитувани гледачи, во понеделник се гледаме пак. Фала ви многу. Имате убав викенд. Поздрав, чао.